Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски денес промовираше 10 доктори на науки. До сега, од Битолскиот универзитет излегле 140 доктори на науки, вклучувајќи ги и последните 10. Просечно, ако се смета, некаде ќе дојде таму скоро 30 години, по некаде 4,5, да речем, доктори годишно, што е една бројка која е солидна, која укажува дека немаме инфлација ни во производство на доктори на науки, но, од друга страна, сепак е една доволна бројка, која што укажува на тоа дека Универзитетот Свети Климент Охридски во континуитет работи на својот квалитет и на подготвување на квалитетен подмладок, односно, во ова смисла, кадри кои се веќе оформени со докторски титули, подмладок во смисла што повеќето од нив се луѓе помлади кои што се очекува да бидат избрани како доценти на нашиот универзитет и да продолжат својата кариера на нашиот универзитет. Еден од докторите на науки кои денес беа промовирани е и Младен Караджовски, доцент на Факултетот за јавна администрација, кој докторира на тема влијанието на предпрестапните инструменти на Европската Унија врз динамиката и квалитетот на прекуграничната соработка на Република Македонија. Интересни податоци, мене барем лично ми остави, еден од тие податоци беше влијанието на овие политички проблеми, кои што се предсод историско-политички карактер, како тие влијат врз прекуграничната соработка. И тука една моја хипотеза беше побијана, имено се испостави дека тие не влијат толку многу колку што предпоставував дека влијат врз оперативната прекугранична соработка, напротив, таа си се одвива тековно, без некој поголем застој, и претежно проблемите можат да искрснат од може би финансиски, организацијски, меѓутоа не и од политички карактер. Тој вели дека се работи на зајакнување на јавната администрација. Постоеле развиени институционални капацитети. Квантитативно гледано има доста јавна администрација, меѓутоа прашање тука колку квалитативно имаме вистинска јавна администрација, што се нарекува европска јавна администрација, која што може да ги примени тие принципи на европскиот административен простор. Бидејќи тоа е многу побитно да имате квалитет отколку квантитет. Се надева дека дел од истражувањата кои ги направи заедно со Секретаријатот за европски прашања ќе најдат и практична примена во проектите за прекугранична соработка.